Od partija su golem broj podržuvači i členovi do partija koja ima pomalo rejting i od duji. Kako SRS-ama dojde do istorijski najniski od rejting, iako s idom godini vlade Advo Makedonija. Kupišta skandali, dogovori vo četiri oči, promjena na ime, otvoranje na ustav, nekaznivost na kriminalci, aferi s odavanja na pasoši na narkobosovi, nekonzistentna politika, neadekvatni političari. Vaka nakratko beše odgovorot na delot analitičarite, koga ge prašavme zašto popularnosta na SRS-ama je vo slobodan pat. Универзитетскиот професор Владимир Божиновски за Алфа веле дека социјалдемократите го допреле дното, барем според нивата популярност кај граѓаните. Вакво нешто прв пат им се случува откако постои партијата. Толку ни за рейтинг, ем на партијата, ем на нивниот лидер. Они имаат сега во моментов, мислам, најнизок рейтинг од кога е формирана таа партија. Се случија повеќе работи за кои што самите гласачи на СДСМ на еден или на друг начин беа сериозно разочарани и едноставно престанаа да им ја дава нивната подршка. Например, сада сама 2008 година, во најголемиот налет на ВМРО-ДПМНЕ, не успеа сепак да освои околу 230.000 гласови, како опозициска партија. Они сега како власт може да го сонуваат тој изборен резултат. Практикувањето на неказнивост и туркање на проблемите под тепих, без речи си никаков исход, донесе партијата на Ковачевски во владата да се однесува како помал коалицијски партнер, а не носител на власта. Божиновски вели, СРСМ ја губи поддршката заради неконзистентноста на ветувањата, дури и работање спротивно на она што е ветено. Друг фактор е што, за да ја задржат макар еден ден плюс власта, сменија различни коалициони партнери. Но најочигледно е дека гласачите за разочарани од тоа што никој за ништо во државава не одговара. Изневерени очекувања, корупција, значи не сакам да одам случај по случај, но толку многу се, што на вистина ќе ни треба подолго време да ги наброиме. Да, онкологија е само еден дел. Пожарот во модулната болница е втора работа. Ова со беса транс, како беше собраќајката, трета работа. Другата собраќајка, четвр... Значи, безброј има такви примери. Според Кржаловски, од МЦМС, корупцијата е она што го потонало СРСМ, како и огромното задолжување. Задолжувањето, на пример, се зголеми повеќе отколку за овие 5-6 години, отколку за 11 во времето на ВМРО-ДПМНЕ, иако тоа беше исто така една од главните критики на СДСМ кон ВМРО, презадолжеността, а сега сме дупло позадолжени отколку што бевме на крајот на владењето на ВМРО-ДПМНЕ. Елитите на власт ги злоупотребуваат функциите да за лична корист и богатење. Губење на поддршката имале и заради договорите со соседите, особено оној со Бугарија, со кој македонската влада на своја рака реши да ја дозвола да се прифати францускиот предлог. Оваа влада презема на себе обврска за која не обезбеди консензус на време, односно не се кога се предложи тој француски предлог, не се искористи времето тогаш тие се сведа на две недели дискусии и не се постигна национален консензус, а мораше за овакво важно прашање се направи тоа пред да се прифати обврската. Кога веќе се прифати, по мене требаше брзо да се реализира тоа, да се стави веднаш во парламент, а не е уште не е ни гласа на почетокот на постапката, а камо ли крајот, поминаа година и пол. Ако веќе не можете да ги изведете, требаше тогаш да се проба, да се види, ако не оди, да се одени избори и до сега веќе имавме година дена друга влада. Моменталниот рейтинг на СРСМ е 5,6%, а на Ковачевски 4,2%.